Нова реонизација за упис на ученици во основните училишта. Од оваа учебна година Штип се дели на 13 образовни реони. Досегашната реонизација ги опфаќаше целиот реон на улица Косовска и Радански пат до Дузлакот и тој простор беше ограничен со овие улици, влегуваше во реонот за упис на ученици во Основното училиште Гоце Делчев. Со новата реонизација просторот е ограничен со спојот на улиците Косовска и Радански пат, се отцепува од реонот на Основното училиште Гоце Делчев и се приклучува кон реонот за упис на ученици во Основното училиште Димитар Влахов. На што се однесува втората поголема промена во делот на реонизацијата? Втората промена во реонизацијата се однесува на делот на просторот околу ветеринарната станица, позната помеѓу штипјани, кој со новата предлог реонизација влегува, овој дел влегува во реонот за упис на ученици во Општинското основно училиште Гоце Делчев. Образовните реони се воведени со цел да се обезбедат фер услови за сите училишта при прием на ученици во прво одделение. Сепак во пракса сѐ уште има запишување на ученици од еден реон во училишта од друг реон. Инаку годинава во Штип се очекуваат 538 ученици во прво одделение. По училишта, очекуваната бројка изгледа вака: Ванчо Прке 153, Гоце Делчев 183, Славејко Арсов 40, Димитар Влахов 86 и Тошо Арсов 80 првачиња.